почитувани представници на медиумите, имено како што во текот на минатата недела беше врз основа на реализираните посети кои што ги имавме и средбите со граѓаните, беше побарано од страна на владата и на Министерството за образование и наука да бидат решени неколку проблеми со кои што тие се соочуваат, меѓу кои што беше истакнати проблемот со кој што се соочуваат повеќе од 120-130 ученици кои што се дел од спортската академија, имено врз основа на законските одредби кои што во август минатата година беа донесени, учениците во спортската академија се должни да обезбедат просек од 3,5, просечна оценка 3,5 од теоретските и од практичните предмети, а они ученици кои што нема да ги добијат овие просеци треба да, односно нема да можат да го продолжат процесот на образование во рамки на спортската академија, односно ќе треба да бидат презапишани во друго училиште од делот на образовниот систем на ниво на средно образование. Меѓутоа, во делот на аргументацијата која што ја имавме при посетите од страна на поголем дел од родителите, покрај фактот што дел од нив сметаат дека не биле доволно информирани, постоеше и законска обврска да ја разгледаме можноста, бидејќи запишувањето, односно уписот нови ученици е реализиран во период на мај и јуни месец, односно законската одредба настапува по периодот во кој што тие се запишани, што де факто се смета за услови кои што не биле делот процесот во периодот кога тие ученици се имаат запишувано. Соодветно на тоа, Министерството за образование и наука направи известни измени, ги предложи до владата на Република Македонија, владата ги усвои и предложи до собранието, кои што денеска беа усвоени од матичната комисија и се очекува истите да бидат усвоени во продолжение на пленарната седница, имено сите ученици во спортската академија ќе го продолжат своето образование оваа учебна, следната учебна година во рамки на спортската академија, никој нема да биде отпишан со тоа што одредбата се одлага за следната учебна година, имајќи го во предвид фактот дека оваа учебна година сите веќе ќе учат по новите услови и исто сите новозапишани, за сите новозапишани ќе важат условите да постои просекот 3,5. Во оваа прилика би сакал само да истакнам основната идеја врз основа на која што како влада и како министерство го имаме предвидено овој просек, односно просечната, средната просечна оценка со минимум 3,5. Имено, целта на основањето на спортската академија не беше да се формира дополнително уштедно средно училиште во кое што ќе се образуваат учениците за спорт и спортски активности. Основната идеја на спортската академија беше да се подигне квалитетот на образование во областта на спортот генерално, не само во делот на активното и професионално бавење со спорт, туку и во делот на спортскиот менеджмент, во делот на психологијата, спортското новинарство, на еден начин да се обезбеди зголемување на квалитет во целата таа област. И токму заради тоа ова училиште е регулирано со посебен закон и токму заради тоа во ова средно училиште важат овие посебни правила.